Ете сме назад во студиото 3 на јавниот сервис, продолжуваме со утринската програма. Денеска нови гости, во студиото ги има Моника Костовска-Томашевска и Кристијан Томашевски, сопружници, предприемачи и визионери кои по долгогодишен живот во Грција, Дубај, Холандија решаваат да се вратат дома и да создадат промени. За какви промени станува збор, кој им беше мотивот да се вратат дома и која порака има да ја пренесат до нашите гледачи, секако во интервјуто кое што следува и оваа убава приказна со оглед на тоа дека се вратија не од било каде, туку од Холандија. Добро утро и добро ни дојдовте. Добро утро, Ване, благодарам на поканата. Чест е да се биде во вашата утринска програма. Колку време веќе како сте дома вратени? Па од март месец сме вратени овде и пробуваме да се реинтегрираме во системот и во целиот купниот живот во Македонија. Ајде ќе бидам малку група, ќе прашам се покаавте или? Не. Не? Добро. Во ниеден момент. Бидејќи веќе свативме дека луѓето не се заминуваат од државата поради финансии, немање работи, слично нешто што беше тренд пред 20 на години, едноставно сега имаат проблем со функционирањето на системот. Барем тоа младите луѓе го кажуваат и затоа го поставам тоа прашање на луѓе кои што се вратиле назад, бидејќи ајде ако ние не ги забележуваме тука можеби промените, луѓето кои што извесно време не биле дел од овој систем, можеби можете да ни укажат на што треба позитивно да обрнеме внимание, не само да се жалиме и како заедно да работиме на промените. За тоа ни треба еден буклет од инструкции за да може да се реинтегрираме во системот. Ние имавме среќа. Значи се уште ни треба и во нас толку многу мотив за да успееме, бидејќи да некој друг ќе се откаже, се уште има. И можеби некоја позитивна енергија, бидејќи ние со Кристијан сегогаш зборуваме од како се вративме сите тие институционални работи некако ни одат многу лесно и веруваме дали и се изборуваме дали се сменил системот или можеби ние носиме позитивна енергија, па можеби тоа рефлектира на другата страна подобро да не услужи, не знаеме. Ајде да почнеме поред. Што беше главниот мотив да се вратите во Македонија после долги години живот и работа во странство? Семејството пред се. Нас ни се роди детенце, односно девојче, пред 2,5 години и свативме дека без семејството не се може. Поддршката што ни недостасуваше во Холандија и во другите држави кај што јас генерално живеев, највеќе ми фалеше семејството, пријателите, друштвото. Тоа е најголемиот мотив кој што не повлече назад. Но секако и моментот дека видовме голем потенцијал да се работи во Македонија, дека има многу простор за напредок во самата држава. Моника, нешто да додадеме тука? Исто се што каже Кристијан и плюс, на пример, ние многу често заминуваме за не знам по убавите градови и некои работи што ги гледаме на интернет. Меѓутоа кога работите ги гледаш од перспектива се подсетуваш на убавите планини, на убавите природни нешта кои што ги има Македонија и си реков ми имаме многу работи кои што ни се вредни и можеме да ги имаме и тука назад дома и поради тоа решивме. Баш беше петок кога си дадовме рака и си рековме се е убаво, но дома е поубаво. Како изгледаше процесот на преселба? Тука е и новороденото бебе, колку години ќе имаше или месеци? Тогаш имаше помалку од 2 години. Да, помалку од 2 години. Како изгледаше целиот тој процес и дали беше доволен мотив само семејството или уште нешто размислувавте и ве влечеше повеќе кон дома во тие месеци на одлука? Не, во месеците на одлука, јас можам да кажам дека семејството беше, да речеме, главниот мотив, како што каже Кристијан, имавме така потреба да бидеме блиску до нив и детето да ни расте во системот во кој што ние сме растеле. Увидовме можност, како што каже Кристијан, во однос на бизнис, во однос на действување да се преселиме дома, логистички сите работи од тој аспект ни беа покриени. Меѓутоа, процесот на преселба е пред се логистички комплициран. Јас можам да кажам дека потешко е да се доселиш назад отколку да се одселиш надвор. И е многу емотивен процес. Без разлика дека се враќаш дома, се враќаш на убавото, се враќаш на она што ти е познато, емотивен процес е бидејќи таму си создал дом. Треба да го напуштиш и домот што си го создал таму. Кругот на пријатели да ги оставиш исто. Бизнисот кој што таму си го растел од нула. А колку време живеевте? 5 години живеевме во Холандија. Во Холандија поточно 5 години. 5 години. Пред тоа бевте и на други места. Јас бев во Грција 9 години од животот, 1 година во Дубај и на крај Моника ме зема во Холандија. И те врати дома. Не, принцип двајцата заедно се вративме дома. Да се пошегуваме малку. Добро, ајде
да го оставиме овој приватниот момент доволно, нели? Ете, ви навлеговме Да. во приватните одлуки, ајде малку и околу професионалното, околу бизнисот. Се вративте и поради бизнис. Да. А кои вештини знаења ги донесовте од Холандија, што одлучивте дека е добро да се преслика од таму дома? Моника, тебе ќе ти препуштам. Може, нема проблем. Значи, ние кога се вративме ќе почнеме од почеток. Во Холандија заминавме пред се поради фактот дека јас добив можност да се развивам во областа на executive recruitment и executive coaching, односно развој и регрутација на лидерски кадри, нешто што кај нас не беше се уште толку застапено, а големите пазари веќе го има. И го бараат. Да, тоа е клучната работа за една организација да може да функционира. Кога отиднавме таму, бевме менторирани, прво јас бев менторирана во развојот на тоа поле во однос на корпоративните средини, меѓутоа и бевме менторирани да отвориме нашата компанија KMT Solutions, која што работи со оваа проблематика во компании во развој, мали и средни компании. Она што го зедовме таму како знаење и како искуство, покрај, да речеме, техниките, начинот и цела работа во однос на тоа како да ги развиваме и бараме тие кадри, се и нели практики од големите компании, од стартап компаниите, од една бизнис мрежа која што работи веќе долго време, но и еден модел кој што е многу, мислам дека многу интересен моментално во нашата држава, во Македонија, а тоа е истакнување на автентичноста. Нашиот пристап е базиран на личност, значи базиран на personality-based approach, кој што вели дека ти си професионалец како што си, но носиш со себе склоп на личностни карактеристики кои што те прават уникатен. Ајде да го истакнеме тој склоп и онаков како што си уникатен да те направиме најдобар во својата работа. И да најдеме средина во која што ти ќе буквално ќе блисташ во однос на професијата. Нема да заостануваш, него ќе го дадеш максимум од себе. Така. Организиравте настан веднаш како се вративте дома. Да. Имаше доста луѓе, ние го проследивме настанот, се сеќавам, имавме и прилог во утринската програма тогаш. Да. Како се случи тоа? Очекувавте ли толкава заинтересирана со оглед на тоа дека настанот го подготвивте првиот период кога се вративте тука, па требаше да се обновуваат контакти и слично. Зашто беше организиран тој настап и колку тоа ви беше бензин во моторот да бидете уште покреативни и поупорни? Огромен беше. Огромно количество на бензин, уствари се истори во самиот мотор. Во принцип, тој настан ние го организиравме чисто бидејќи многу од луѓето кои што не знаат и не знаат, а прочитаа на социјалните мрежи дека се враќаме, сакаа да се сретнат со нас и да ние им споделиме искуство и знаење што точно правевме, на кој начин ги правевме работите, што научивме конкретно од Холандија како бизнис заедница. И со Моника едно утро си рековме, па добро, нема да пиеме кафе со сите посебно, него ќе организираме еден настан каде што ќе ги собереме сите оние кои што сакаат да бидат на тој настан. Меѓу другите беа и нашите семејства, нашите блиски, кои што бидејќи тие се радуваат највеќе на нашите успеси и сакавме да бидат дел од тој настан. На тој настан само покажавме дека сме се вратили, дека сме тука за бизнис заедницата, дека можеме да им помогнеме во се она што они имаат пречка. Од професионален аспект во нашиот домен, од менаџмент искуството, кое што јас го носам долги години назад, Моника преку екзекутив регрутацијата и коучингот. И така ги собравме во еден локал кај што им прикажавме преку презентација кој сме, што сме и што работиме. Па преку убава вкусна закуска си прославивме дека сме се вратили и од тука почна цела приказна во однос на нашиот бизнис, кој што во моментов е доста успешен, морам да признам, нескромно. И непресретна. Тоа е добро да се слушне, Да. бидејќи тоа најверојатно ве радува уште повеќе и ја Апсолутно, зациментирало вашата одлука да се вратите Да. дома. Ние имаме во однос на бизнисот, и затоа ви велам непресретна, бидејќи имавме со Кристијан некоја убава замисла дека летото ќе го одмориме од сите тие емоционални И дека од работи, септември дека ќе си септември, меѓутоа како беше настанот во јуни, така сите бидејќи настанот беше баш посветен на автентичноста и така се викаше Beyond the CV, кој си ти, што е над CV-то. И мислам дека им влеа ентузијазам и непресретна да почнеме со работа уште во текот на летото и почна Да тој нема пауза. караван. Да нема пауза, буквално. Работите со доста професионалци, сопственици на мали бизници. Што е најчестата потреба кај нив? Што ни фали? Тим, лидерство, организација, самодоверба, за да бидеме уште
поуспешни? Од се ова наведеното, се ни фали. Јас мислам дека Како најмногу во ни јавните фали. и државните фирми се знае што фали. Да. Меѓутоа кај приватните некако овие работи по храбро се лоцираат и се бара решение. И Веќе приватните и во јавните. бизниси, извини, приватните бизниси веќе бараат отворено помош во однос на одредени работи, еве во однос на лидерство им потребно им е да се изградат лидери кои што ќе ги водат напред компаниите, а нема да ги враќаат назад во некој систем кој што не функционира. Така да голем дел е лидерството кој што фали. А јавни предпријатија, државни компании ви се обраќаат, Веќе сакаат да. промени Веќе да. или Веќе да. Веќе најдобри да. сме? Не, Не веќе сме. да. Признаваме дека не сме. Добро, има значи што признаваме. Да. Добро. Јас мислам дека најмногу видете, ние сме држава во развој и тоа е во ред е да ја развиваме бизнис заедницата и тоа е да речам во еден момент и не само што е предизвика и задоволство да бидеш дел од таа промена. Јас многу зборувам за тоа и сметам дека она што најмногу нам ни фали е самодоварба, баш убаво го спомена самодоварба, за дека сме добри во тоа што го правиме. Најверојатно ни треба некој да ни даде ентузијазам, да ни даде ветер во грбот дека сме добри во тоа што го правиме и да продолжиме да го правиме на таков начин и мислам дека тоа ќе не гурне напред во. Да, и некако со здружени сили да идеме напред кон европските пазари и поуспешните држави, бидејќи можеме да конкурираме со нив. Можеме и не почитуваат надвор, Да. како работници, како менаџери, навистина тоа се гледа мала држава, но имаме луѓе со доста памет. Да. Многу што голем може капацитет. Да се искористи, така. Организиравте и вечера со предприемачи од технолошкиот сектор, какви соработки и идеи се родија од тој сопир? Многу бава вечера. Баш Како настан, претпоставам, Да. ова беше, Да. како и за претходниот што зборувавме. Настан од затворен карактер, кој што беа исклучиво по покана присутните. Баш таа вечера потекна од баш ваков разговор во кој што бидејќи ние кога дојдовме ја свртевме стратегијата од обратната страна. Рековме кажете ни што ви треба за ние да употребиме она што научивме во форма на она што ви треба. И да речам, можеби 10 од 10 од нив рекоа ни треба некој да не седне на маса, да почнеме да зборуваме, бидејќи како 2 или 3 помали компании сме поконкурентни од една голема. И која веќе неколку луѓе ни го кажа, тоа си рековме со Кристијан, изгледа е знак да ги седнеме на маса, да почнат да зборуваат, особено малите биравме компании кои што се помали или кои што се во развој, меѓутоа се со македонски капитал, значи се со македонски ентузијазам. Она што произлезе од тоа се прво многу блиски врски помеѓу нив кои што се развија од луѓе кои што можеби си ги знаеле имињата, меѓутоа им требало да си додадат содржина на тоа, да си додадат блискост. Беше навистина, вечерата беше интимна, отворена, зближувачка. Има идеи за многу следни настани, ќе ги правиме во капацитет во кој што можеме да ги исполниме. Идејата едно реалити шоу ни беше како предлог да организираме, да. Идејата е да идеме напред заедно кон светските пазари. Супер, дел сте и од глобална иницијатива поврзана со развој и имплементација на вештачка интелигенција. Колку е важно лидерите кај нас да бидат подготвени за вештачка интелигенција, бидејќи имаме табу. Јас не верував дека ќе се појави табу за вештачка интелигенција. Јас имав таков случај пред недела две, дури со доза на исмејување од еден соговорник. Прашањата си ги подготвил со ChatGPT. Јас велам, да, се консултирам, Тоа е алат нормално, што тоа ни е помага. реалноста Да. и да, го користам за помош. Колку лидерите и по прашањето знаеш дека не разговараш со лидер. Со човек што има потенцијал да биде лидер. Мора да Колку бидеме- лидерите кај нас се подготвени за вештачка интелигенција? Па се подготвуваат се повеќе и повеќе и се повеќе се отворени за да пристапат кон вештачката интелигенција, затоа што мора да признаеме дека таа е веќе тука. И само треба да разбереме дека таа ни е алатка која што ќе ни служи како помош и за да бидеме подобри во работата што ја работиме. Лидерите се повеќе се отвараат, поготово во IT индустријата, они веќе се длабоко навлезени во вештачката интелигенција и сега треба да ги малку охрабриме оние кои што доаѓаат од потрадиционалните индустрии дека не е страшно да ја имаш вештачката интелигенција кај вас во компанијата и дека таа ќе помага. Ќе го олесни процесот на работа. Нема да замени ни еден професионалец, меѓутоа ќе помогне во поуспешно работење. Тоа убаво ми каже еден колега, за да направиме компарација, вели кога ни ги донесоа компјутерите, не се откажувавме од машините Да. за куцање.
и велевме тоа не може мене да ми помага компјутерот, ама дојде ред, така ќе биде Така со ќе биде вештачката и со вештачка интелигенција. По линија, интелигенција, да. но мора да има некоја линија на отпор за сите Апсолутно. нови работи, тука зборуваме и за генерацијски јас, а верувам преку ова што сето се работи во моментов, проектите во кои што се вклучени, придонесуваат да се намали. Да. Да. Мене Тоа. јас и секогаш што смеам, имам дури и клиенти кои што веќе ме цитираат кога ќе речат вештачката интелигенција ќе ве замени, јас викам дај Боже. Добро, Значи така за некои зборува и за техничките компјутерите, работи, така дај се Боже. зборуваше. Ето, јас сум човек од медиуми, радиото веќе 20 години го згаснуваат А во никако да светот, згасне. а во последно време дефинитивно сите показатели велат дека дури станува и послушано и поатрактивно од телевизиите. Апсолутно. Во оваа борба со социјалните Истото ќе биде и со медиуми. вештачка интелигенција. Истото ќе биде со вештачката. Споменавме само доверба. Што гледате, нели, дека најмногу им недостига на нашите луѓе, на нашите лидери, идни лидери, што гледате кај нашите луѓе што ви потврдува дека сме подготвени за светскиот пазар? Што е она што ние ги лоциравме нештата на кои што треба да работиме, меѓутоа што гледате дека да, треба да се инвестира, имаме потенцијал, што е она што не издвојува? Многу голема мотивација имаат да идат напред и да бидат на светските пазари, да учествуваат на тие што се вика тендери, акции за поголеми нешта да се променат во светот. Значи мотивацијата е на огромно ниво. Тоа и нас не води да им помагаме од другата страна. Самодовербата веќе ја имаат, меѓутоа уште им треба некој водич кој што ќе им дозволи да бидат онакви какви што се и да бидат поуспешни на пазарот. Така. Сега, на почетокот ве прашав дали се каете што сте се вратиле дома како од пушка, ми одговоривте не. Така да ја видов тука искреноста во вашиот одговор, затоа при крај сакам да го поставам прашањето кој е најголемото убедување што сакате да го разбиете кај оние што размислуваат да се вратат. Ние и вклучени сме веќе во многу кампањи, поддржуваме многу кампањи кои што се занимаваат со тоа, бидејќи баш кога објавивме дека сме се вратиле, многу луѓе ни пристапија кои што живеат надвор од Македонија, кои што велеа камо да ја има вашата храброст да се вратам дома. Она Ви пишуваат такви Да. поруки? Многу. Добро. И тоа луѓе И ден кои што денес се исто. Може би ќе бидете инспирација? зборуваме за Се луѓе надеваме. кои што се високо не би се изразила високо образовани кадри, меѓутоа луѓе кои што се академци, луѓе кои што се на високи позиции во Луѓе кои компании што наставно надвор. инвестирале во себе и Да. нема тука што некој Излегле да се надвор. навреди, колку Да. повеќе инвестираш Апсолутно. во себе, толку Толку е повеќе подобро. ќе Така е. вреднуваат. Јас мислам дека она што сега треба, особено бидејќи оваа година се случи бум, има многу повратници како нас кои што се врати, отворија свој бизнис и сето тоа. Она што мислам дека треба е да го дадеме гласот дека е во ред да се вратиш дома, дека има кој да те пречека и дека има цела заедница која што ќе се погрижи да ти биде комфорно враќањето дома. Така. Има можности, има индустрија, има можности за работење, има можности за домување. Сите функционираме како заедница и си помагаме едни на други. И мислам дека добро е да најдеме некој начин да бидеме гласноговорници, бидејќи некој ќе најде комфор во тоа, па ќе се приклучи кон нашето враќање дома. Сега и Safe City имаме. Апсолутно да. Одма Многу се радувам на навистина одма разлика. Јас Има знаам, разлика, да. меѓутоа возам утрово кон работа во 5:30 лазат автомобилите. Да. Во тоа време обично се лета Да. на булеварите, да бидеме искрени. И за крај, кое е вашето лично и професионално зошто, односно визијата што ве води напред во следните години? Моники, почнеш ти, па ја ќе се Јас надоврзам. потешки да прашам. Да, забележав тоа. Ајде, да Па не добро, се мешам. препуштам на дамите секогаш. Јас ќе почнам од Похрабри се сопствениот дамите, тоа е факт. Тоа сега. Па добро. Сигурно и била дамата иницијатор да се вратите. Кој го кажа првото? Јас. Јас знам некако си дадовме рака, не се знае кој го Се кажа. шегувам. Ајде да го слушнам. Јас вајне сум психолог по не би рекла само по образование, би рекла по животен одбир некој. И сметам дека мојата мисија во животот е да направам нешто за луѓето да го подобрат квалитетот на својот живот. Во професионални термини тоа значи дека сум се одлучила, или сега веќе на ниво на компанија сме се одлучиле да правиме нешто за луѓето да ја најдат кариерата во која што се најдобри и како што каже Кристијан во која што ќе блескаат и како такви нема да имаат само успешна кариера и ќе имаат успешен живот.
Тука имаме собствена мисија во Македонија, како што кажав, да направиме нашиот пазар да биде рамо до рамо со светскиот, бидејќи таму припаѓаме и имаме длабина и треба да бидеме таму. Тоа е една професионална мисија, а лична мисија, како што кажа Кристијан, имаме ќерка позади нас и сакам ќерката да види пример на исполнет живот, не само од професионален аспект, туку од личностен аспект, од социјален аспект, и мислам дека тука имаме можност тоа да го направиме, да ги вклопиме сите оние коцки во мозаикот на успешен живот. Така. Имаме да додадеме нешто ново? Не знам, веќе ми ги зема сите Тоа е сите така аргументи. секогаш. Ќе каже прво сопругата и на крај ми ги зема сите аргументи. Добро. Ви благодарам уште еднаш што утрово дојдовте да ја споделиме приказната со нашите гледачи и не случајно ја избрав оваа тема, бидејќи како општество навистина поминуваме низ некоја и морална и етичка криза која што гледаме да си ја средиме, станавме малку и неодговорни, еве тоа со Safe City се гледа сега дека може да се подобри ако има казни, но да не зборуваме само за казните, изборуваме еве и за вашава приказна дека ако имаме услови, ако имаме мотив, навистина можеме да напредуваме и да пренесуваме успешни приказни. Услови секогаш ќе има и ако ги нема ќе треба да се створат за да ние бидеме како општество многу попријатни и како да кажам, ајде уште еднаш, гостопримливи и успешни во понатомошниот живот. Сите се надеваме на подобро и ете и за тоа ги раскажуваме овие приказни. Ви благодарам уште еднаш. Ви благодариме.